Неколку автобуси со наставници и вработени во културата од општините од источниот регион во сабота ќе заминат на предупредувачки протест во Скопје. Заедно со нивните колеги од останатите делови на државата, уште еднаш ќе побараат социјален дијалог и поголеми плати. Како примерно, штрајкот се организира заради непостоење на социјален дијалог. Во главно барање е селективното качување на плата во одредени дејности. Значи, се јавува револт помеѓу вработените. Особено внимание ќе посветиме на реформите, најавените реформи, за кои сѐ уште ние како синдикат, најголем репрезентативен синдикат во јавниот сектор, се немаме ништо, значи, информирано, немаме сознание што содржат тие реформи, а ќе биде страшно ако одредена бројка на луѓе остане без работа. Синдикалистите не се откажуваат од протестот, иако владата одлучи токму на 8 јуни во Скопје да биде работен ден, што значи дека сите наставници од главниот град ќе мора да бидат на своите работни места. Ова за нив е уште една форма на притисок и обид да се замолчи синдикатот. Владата на тој начин се обидува да го минимизира организирањето на нашиот протест. Ние ги направивме сите проценки што тоа би значело во сабота кога би работеле сите училишта, па еве денеска добивме и дописи дека и градинките се задолжуваат да работат, иако работеа на 7 мај. Значи, се оди во правец на тоа дека владата практично и се обидува да го спречи протестот. И покрај ова, синдикалистите одлучија да протестираат, но наместо од 12 часот, како што првично беше закажано, протестот ќе почне во 16 часот.